Ја не можам не се сетам на една легендарна тепачка. Е, знам што, да. Да, 99-та. Ги заслапувам профорциите тогаш. Ние беља не баравме. Они се бара бељата. Како изгледаше тоа? Британци некои. Британци дојде, мисла дека Македонија САС, позадинци некои тие. Елитни бригади нивни. Немам појма. Ма да ти го И дојде во цивилка, да. У принцип. Али под дејство на алкохол не се баш многу. Аха. И дојде некои 20 луѓе да вечера, дали може по. Како за секој. Али британци, знаеш како се некои ќе се опијат малце. Почињаат да плюкаат по луѓе, да малтретираат, им фрлаат со овакво, со тапи. На тој главно викам, дојде, викам, малце, викам. Ајде, молам, викам, молим. Гледаш кој е од нив? Не, имаат оние што ми е на чело на масото. Као чинови. Вика, окей, да, вика, окей, вика, ќе овако. Ќе ги смирам. Не иде тоа, смирување ништо. Иде вечерта, иде, иде. И почна стварно да бидат Напорни. Бахати онакви. Напорни. Уште повеќе. Ајде, молам, викам, рачунот, викам, еве го и платија све и на идење гушнати имавме една мечка у двор препарирана. Така е. Тоа познато. Божана. И, да, Божана. И се зема под мишка двајца, еден за врат, еден за овако. Ја носат мечката. И по скали надолу, да се зема на улица. Кочи му вика мало, кочи. Ау, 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 јаш лус, тоа и почна со дрва, мрва и ма удри мавај, удри мавај. Врати ја, малце, ама немаше. Со сталци за микрофон овакви овие. Не се. Да. И има со повреди, со скршени вилици, со скршени глави, со Луѓе во страна. Да, остана вџашени и чудо невидени. Чудо невидени од од дејствата, да, што се случува на теренот, пред нив. Е, добро, и што се случува вечерта одма после, знаеш, после такво нешто, адреналин, па, па, па. Дојде нивна полиција војна, наша дојде да прави записник ово она све. До ден денеска ништо, ни тужење, ни ние нив, ни нас. Така. Никад не е касно. Тоа, Никад не е касно. Така се на тоа, за тоа се повлекоа, најверојатно се отидоа и од државата. Пошто имаше по весници, по ова, по она. Имаше. И утредента дојде депеша. Депеша дојде утредента. Аха. Драги брате Панки, ваш херојски подвиг што сте направили таму у Скопје, над агресор што сте тукли за ова зона, да будете наши, како пишуваш, да будете наши гости у влади Република Србија, у року кој вие ви одредите. Ти кажи колку. Како му викам? И ти што викаш? Здраво, Панки овде. О, здраво. Друже, викам, Панки. Иде, ми долазимо. Ајде. И така, кај одиш? А кај одиш? У влада, право. Кај Шешел, кај доктор Воислав. Он беше тогаш потпретседател на влада беше. Кај Шешел. И што ти Кај Шешел. Те пречекува со Шешел со најголеми Бра, со ротација од граница, носење со пратња до Београд, овако ние со Мерцедес чинови. И колку време остана? 20 дена. До првата вечер за бомбардирање. Ја. Е, так, и ко на свадба таму. Убаво да видиш, интересно. Ивкова слава. Ивкова слава, да. Ивкова слава. Со упознавање со сите министри, со ова, со. Вучиќ беше тогаш млад беше многу. Така е. Со него идев на вечера нонстоп. Кај него дома идев. Кај Александар, претседателот актуелен нивни. И така се дружевме, да. Да си жив и здрав. Е, тоа е. Живот, се ла ви.